Ноември е месец посветен на машкото здравје и подигање на свеста за превенција и рано откривање на машките болести, без разлика дали станува збор за малигни или бенигни заболувања на простатата, кои го намалуваат квалитетот на животот на мажите. Видете, на пример, ракот на простата е најчесто заболување кај машката популација, ово после кардиоваскуларните болести, ракот на дигестивниот тракт, и потоа е по фреквенцијата тука некаде и ракот на простатата. Многу бенигно и 100% се лекува доколку навремено се дијагностицира. Значи, 100% излекување, доколку навремено се дијагностицира. Во современиот свет, кај што и ние, нели, се стремиме со евроинтегративниот процес, си има за тоа скрининг програми, каде што на одредена возраст треба сите машки да извршат периодични прегледи. Кај нас тоа сѐ уште е табу тема. Значи, генерално,